Нема тероризам воопшто. Ај, ти никој нема стига тука во столот. Се. Драги другари, во ова време на промени, важно е да се напомени оти треба да направиме промени и во нашиов штаб организациони. Затоа е важно ја да бида идниот началник. Диско, подели флаериве. Уште да не, на пример. Вам море, ви е потребен млад и просперитетен началник, е вака ко мене. По шо го сте се излезени? А не кога и нашиот не бенде. Опули му се. Пули се каков испадна. Код немту. Пу! Пули се. Оф, леле, мајко. Пу! Ко загреота си, господин заменик. Мирно! Што плюеш ти на сликава? Што прашува ја овде? Ја, господине началниче, овде се труда да избриша сличево, мало прашинче имаше ватено и зато се онами. Заш не зеде неко пумпица? Ама, заш ја... Нема ми се. Нема ми се! Повелете, господине началниче, на вашето омилено место. Повелете, седнете. Добар ден, началниче. Седете, седете. Јас сам подобро слика, началниче. Браво. Повелете, господин началник. Седнете. Што ти е тебе денес, бре? Нешто да сакате да се напиете? Ти. Во кој го да те кружиме тука, господин заменик? Што маткаш дицко ти тука низ раце? Си круживме ние. Летки, летки, господин. Дај да видам. Ништо не е тоа. Прекини, али тебе некој нешто те опита. Си фрлише летки едно авионче и си земавме во резерва, имав и за вас, господин началник. Имам и. Фала, пријатно. Што е ова? Кој е ова, бе? Овде ние саде двајца имаме со носој ко клуч од лудница. И сега, началниче. Сврти се те виде. Замениче, ти бе да те вида. Кој е овој овде, а? Кој е овој овде? Да не речам. Претини, ти ми сакаш мене овде да ме лузиш? Ти сакаш овде мене да ме менош? Да ми мрднеш од мојава мила, прекрасна фотеља? Добро се. Ќе те засада, море, ко зумбул. Ко шајка ќе те закоја. Али си ти при здрава свест, али не си? Што креваш раче? Господине началниче, ја мора да забележам, немате потреба вие да изразувате такви сомнежи кон мојава лојалност. Ја мајката, јас сум немал потреба. Јас сум спремен да загинам за вас. И кога ја би загинал, вас споменик да ми направат, ќе сум најсреќен. Илјушка, го имам видено кај шума загинато, озбилно. Диско, не траскај зелени. Сака да кажа, пра роден ден, зато се овие леткиве. Сака да ве поканат на роден ден. Море, кога праиш роден ден? Денеска, голем да раста. Ајде, сам среќа да види. Ево, број 7, 7 година. Е, затоа роден ден тој. Ела и си, бре, замениче, овде ушина да ти встргаме. Ајде, голем да растиш. Благодарам. Ела и, бре, стрико, да му истргаме уши, бе, што чекаш? Голем да растиш и една песна ќе мудриме. Среќен роден ден, нак ти биди радосен, кога си... Господин началник, ве молиме. Овие се оставски, ве малце да предлагаме сме ние еден демократска варијанта на темава. Да слушна. Значи, ние ти спееме. Три, што? Ајде. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, драги замениче. Невеста! Ајде му праја, немој една минута роден ден, бе, мам. Седете. Дежурен? Кој е одсутен? Господине началниче, ево сите кај што сме присутни. Освен дежурниот кој не е со сите моментално, кај што е одсутен. Отиде да купува сунгери со кредиве комплет. Васко, Васко. Васко, тако. Васко е одсутен? Одсутен. Пенка го има. Повелете, господин началник. Што мислиш да избемам, мисли? Одсутен е дежурниот. Васко Галива. Васко, Васко. Васко. Овој. Рајко ли? Дали вие знаете зошто сме ние овде собрани? Па нормално. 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 Ние сме се окупили због За да... Ја се ништа знае. Тој е због народот. Ја во питав, али знаете, а не знаете, бе? Нормално да не знам. Нормално, нормално, најнормално е дека не знаеме. Па нормално дека не знаете, ја ќе ви објаснам. Така. Ние овде денеска се имаме собрано со една задача од висока дострел. Ние требит да искорниме сите овие стариве закораени процеси што се навлезени во сушноста на нашево општество. Тако е. Во сите клетки што е наврено. И то ко црвец. И се буши. Буши, а ти не го гледаш. А то се врти. И врти. По тоа прашање, што ние овде ќе треба да направиме? Кажи, стрико. Да уфатиме црва, друже, господине началниче. Така е. Ние треба да фатиме црното на прашање, е како да фатиме. Со кој инструмент да искористиме да фатиме? Што мислите? Кажи, Диско. Ако може, господин началник. Значи, освен народниве инструменти, постојат и специјални инструменти. Број еден, инструмент број еден. Ќе земаме еден акумулатор од големиве. Добро. Ево го, на пример, акумулаторот со големиве. Добро. Возможно. Саздани. Ќе земаме двајца телови. Ќе врзиме тука во еден спрега и ќе го пикнаме овај струјава да влезува тука во земјава. Добро. Возможно. Возможно, Саздани. И овдека кај што е црвов, на пример, црвов ќе му гориме тука во задников и ќе го правиме црво да излегува со предникот надвор. Браво, Диско. Возможно. Браво, одај на место. Браво. Јас сум задоволен од тебе. А, одај, бегај на место. Што е? Реплика сака да изврши на дадениот дијаграм. Ево, изврши. Немој да арџиш друга, ја, мора од стара. Прашо, сака овој Ѓуптинов да праша, каде ние, господине началниче, ќе најдеме толкав акумулатор, пример, рече. Ја, ба, ружди ќе земаме, багер има, Море, ова е црвишче, не е црвче. Ја предлагам следнава хипотеза, господине началниче. Ние, како штаб, треба да се поврзиме директно со електродистрибуција. И како такви, ќе позајмиме два далеководи и ќе ги закопаме директно в земја. Вака. И после овде ќе пуштиме напон и готово. И тогај демек црвциве сиве ќе излезеле, а? Кој ќе ти излезат рудари оздола ќе те направат лом. Нема ми се на место. Нема ми се на место. Со кого ја овде работам? Што? Стој! Ја разбира билингвалности, ама преведи. Господин началник, ќе одиме до дупката каде што живее господин Црв. Добро. И ќе му клаваме леб. И кој ќе тој намириса, или може други продукти, шунка, не шунка, пилешка салама, маргарин на лебот, све. Така, црвовите и ќе излегуваат по тоа. И така го сватиме, или пак може да му свириме со диското. И ќе го врзаме во дрвото и со шамари, шла, шла, шла. Браво, ја нема видено ваков голем интелектуален капацитет. Ова е нешто невозможно. Ја мисля во новава ера со вас двајца први ќе влезиме. Нормално. Пусти ме да не. Седи бе долу. Стрико, кажи ти, мисля ќе кажеш нешто паметно, а како најде. Имам тактику, друже, господине началник. Да чујам. Е, ти, ти, Ово се све глупости. Кој? Кубанеринче, господин началник. Ми, другови, господине началниче, треба, како да кажем сад, треба да извадиме наш понос. Мислим, сви заедно. Ево, на пример, ево, чуја, да вам објаснам, ево. Значи. Онда, значи, заменик. И он вади се тоа. Неш го бел, што е? И него ќе да извади свој понос, нормално и диско. И онда нормално морате и ви, друже началниче. И кад сви заедно извадимо наш понос, онда ќе тај црв помислити да сум ово фамилија, роднини, роџаци. И онда ќе дојде да се поздрави и тек онда га ухватимо за врат и врзим га за дрво. Бриши на место. Бегај на место. Што е сега ти? Да кажам. Кажи. Ја, господине началниче, не можам да се сложам со оваа дадена теорија. Заради што? Заш, ова е навреда за нашата машкост. Ами, дај можеме ние да испоредаме репродуктивните органи штапски со црвец, пример. Ништо, добре, за да нема проблем со идентификација, ќе му правиме една лупа, вака и готово. И готово, да. Што се бунтува? Или микроскоп, микроскоп. Е, микроскоп, да. Преведи. Господин началник, ако и јас покажувам свој понос, тога имам проблемови, може да излегуват анаконди. Може, анаконда кабриолет. Понос ќе вадите, а? Како ве зема ја сите овде понос! Будали, што е, никаков понос ќе вадите, бе! Јас зборувам овде за символичен црв, метафоричен црв. Што е невидлив, што се маскира, што може да се напикат во секој сегмент, а ти да не го видиш. Тепила едно. Смее се, ќе те капа. Символичен, тој црв се маскира, се преправа. Не може да видиш. Така? О што мој тој, на пример, да ни се преправи? Во два црвови, да, на пример, господин началник, кои можат да се глумираат дека се шарени гасеници во сашност. Е, ишара ја со неколку шлепањци, ти кажам. Он, друже, господине началниче, може да глуми да спава, на пример. Браво. Може он да се преправја да нас не познае. Тоа се зове тактика, прави се на три и пол. Со кого работа ја, Боже? Е, зборува, ама преведи. Црвовите можат да се престаруваат и во црвови. Ја вакво нешто до сега нема чуено. А лавда ти е. Ја вакво. Во бесен глиста. Сети ме. За греота. Господине началниче, ова што го кажа не му е од суштинско значење. Како бе? Заш црвот мој да не е црв, мој да е нешто друго. Е, што? Мој да е, пример да речеме, нешто како што, како така речено, да е исто така и... И дека си ти сега камен овде и ништо не знаеш. Ништо не зна, така е, така е. Знаете вие што е ова? Тоа е? Тоа е, оно, мислим, е, така речено. А4. А4. Може да биде и документ, извештај. Може, може. Знаете или не знаете? Не знам. Не знам. Ова овде, колеги драги, е емаил. Тако е. Али вие знаете што е тоа емаил? Уф, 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 тешко кој не знае. Ајде да слушнам. Тоа е, господин началник, на господинот Џемаил, кога ќе му го земиме прво во буква од името. Е, одлично! Одлично! Фала. Мудрост! Седи ти. Ние тачно. Ајде да чуеш што ќе речеш. Емаил е Смеса, господине началник. Смеса. То е смеса да због кад е железо пуно мекано, они га мачкају тако, ама и тенџере. И си мачкају тенџере. Браво. Браво. Че да попитате, бе? Изволте. Колку години си бре ти овде Македонија? Па, 37, 38. Еден збор не научи, бе. Знам по нешто, друже началниче. Што знаеш, бе, ништо, бе. Знам. Ево, оваа реченица, што е сплеска, да речиме, што е тука глагол? Глагол? Па знамо да е, ема е смеса, значи самим тим глагол е смеса. Ќе те измеса ја тебе, ако ти дојде. Седу. Ја да кажам, кажи, бре, кажи, бре, замениче, кажи. Благодарам. На сите нам ни е општо познато оту глагол е се нешто што врши работа. Така е. Ево, реченица, работа може да ми сврши со де тенџере. Така да тенџере е глагол. А, значи, во ова реченица глагол е тенџере, така? Елај на табла. Ајде сега ти именовај го глаголот тенџере. Јетина. Ја тенџере. Тенџере во, господин началник. Ти тенџере. Тој, таа, тоа тенџере. Да. Множина? Множина, ние тенџерина, вие тенџерина и тие тенџерина. Со придавки ме капацина. Благодарам. Така е, браво. Сите сме вие, бре, тенџерина! Ова вас, бре, но што ви личи на железо? Утре 500 денари ќе остаеш на слика. Што? Господин началник! Тоа! Добре. Не тоа, тоа! Тоа може да буде црвовите. Да не почна со мобилни да врля. Кој што реков не преди, оту црвот мој да е нешто друго. Ами! Не, битно ова што е, ова, внатре што пише, суштина, негова е битна. Де нашата работа што треба да ја извршиме. А тоа знаете што? Како ние да почнеме да спроведуваме демократски процеси? Но, имајте предвид дека ова е многу важна задача, ја не може да ве пушта туку така низ народов да кажувате без да положиме заклетва. Затоа мислам дека треба да положиме заклетва. Така е. Тако е. За полагање заклетва намести се. Трдете се малку. Ја, како сум се закопчал пак. Ја! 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 Јас! Читаво, ја! Море, кога ќе речете ја, тоа треба да имат однос. Однос треба да имате кон себе. Заш вие овде не све што годе луѓе? Вие све овде на, така да реча, на ниво на светци. И кога ќе велиш ја, море, тоа нешто значи. Ја кога ќе реча ја, имате чувено како звучи ко музика. Па ја, а? Так, ја, ко CD плеер. Ана Пекута. Или она како се викаше, бре, моја Катице? Да, е, ај. Зека Алекси. Зека Алекси. Затоа кога ќе речете, море, ја, тоа да звони. Ајде, чујем. Три, четири. Ја! Ја! Ама, а, што ти, ја? Што туку се дери? Или го пеко CD плеер. Рацете, бре. Ја. Ја. Јас. Господин началник. Господин началник. Вие сиве сме овде началник, бре! Помалку, малку. Дали ќе речеш, море, ја, тој, тој, како што се именува, и... Ајде. Јас. Господин началник. Тој, тој, како што се именува. Јас. Тој, тој, како што се именува, ти како се именуваш, бре? Господин заменик. Па така ќе речи заменик, ти? Друг стрико. Друг стрико. Ќе речиш јас стрико, ти како се викаш? Господин капетан Немо. Така. А диско, кентажни ви се. Така. Значи, велите, ја велам началник, вие како што се именува? Ја. Ја. Јас. Ја. Господин началник. Господин стрико. Господин капетан Немо. Се колна. Се колнувам. Со сето свое срце. Со целото мое срце. Со сета своја душа. Со целата моја душа. Дека ќе се борам. Дека ќе се борам. Како умствено. Како со умовите. Така и физички. Така и физикалистички. Против се она. Против се она. Што ќе застани на патот на демократскиот развој на нашата премила, најмила земја. На нашата земја. Што ќе застанува во патот? И ќе бидам. И ќе бидам. И ќе бидам. Толерантен. Искрен ќе бидам. Искрено. Отворен. Отворен. Отворено. Транспарентен во сите процедури. Транспарентен во процедури. Процедурама. И во процедури, бе. Затоа клетвата заврши. Здраво! Као еш ти, бре? Каде? Дома. Зошто? А завршувавме со заклетвата. Па сега треба да почнеме да работиме. Што? Началниче, што? Полажив нешто, полажив не, оде нешто, не треба да бациме сега? Како е? Треба да баче стрика на ауспух. Можеш да бациш и вкелајца, ако сакаш. Да, да бациш, бе. Вие началник Никола Карев. Одовде ова што е дојдено од висшите сфери, не упатуваат на две прашања, кои ние треба да и научиме, зашто не можеш ти проблемот да го решиш, ако не знаеш што е. Затоа ние прво треба да го научиме, за да можеме да го што? Решиме. Решиме, нормално. Првото прашање овде што се наведува е: што е тоа демократија? Така е, што е тоа демократија? Не повтори ко папагао, чекај се. И како да направиме демократска распределба на плативе кај луѓево? Зашто ќе речи за плативе луѓево со црво? Што е работава? Ам црво, море, луѓе, не, труд. Тој в џеб са да го. И купче пари кои ќе се напне, може да видиш. Зато ние ќе го поделиме на две, ќе го еманципираме. Така, ќе го еманципираме купчево и црвов ќе има помалу места за криење, така е поголема веројатноста да го фатиме. Тоа е демократија. Се разбране? Е, сега да видиме што е тоа демократија. Да го разбереме. Тоа е ко на кучијава демо кога му го кратија платава. Прво и основно. Браво, седи. Стрико? Демократија, друже, господине началниче, Бога му, по сви знамо шта е. Едноставна ствар. Кад од едно правимо две. Значи, ние треба од едно, две. Од ништо, нешто. Така? Така е. Тоа е тоа. Разбирате? Од ништо правиме нешто. Ние треба, така речено, да му зееме на тие што неме, така, и да му даеме на другиве, пример, нам, вам. И после сите ќе се постретни, пример. Репни ме поđe. Што е немо? А, чекај, чекај, ќе преведи. Сакав да кажувам дека доколку платовите се поделуваат на две половини, 25% од секоја една половина ми следува на мене, јас ми мислам. Што бре? Како може? така, господин началник. 25 и 25 се 50. Значи, пола од мојава плата кај него дојде, ја тоа не можам да дозволя. Тука пишува 25% ми влегува. Добре. Тој бара за двете џепови, госпоѓа. Знам ја што бара тој. Море авули на едни. Математика имате некој случајно? На пример, да земе една просечна плата од заменикот 200. Така? Тоа си хранарина е 200. Тоа што сакам на крај. 25% од 200 колку е, бре? О, е? 50. 50. 50. Така? 50. Ова 200, ако го поделиме на две, колку ќе добиеме, две по колку? Две по 100. По 100. Така. Одовде ако земиш 25% колку ќе добиеш? А, ќе добиеш. 25 колку ќе добиеш. И овде плюс 25, така? Исто е, море, ова тепила е. Исто е. Ама тука има две плати, а таму има една плата. Затоа ја велам. Плюс, во демократија не може кој што секој ќе му текни да рече, имаш 500 луѓе и демек секој треба да има слобода на мислење. Така? И ти си еден вели, друг вели, трет вели, ти си веј сад слободно мислење, ела собери го. Значи, треба да има некој што тука ќе пресече во име на демократијата, а може да биде ја. Така е, некој може пишува оно, СФРЈ, седам, филозофира и еден ради, абе, овде има началник, да каже, он началник пали, гаси, така. Така е. Така е. Горе. Ја не мисла нашиве плати овде да си сеча. Тоа пелешиме народот. И ќе си поделиме меѓу. И тоа е, и овој Калимеро ќе земи 25. Што е нејасно? Што? И после народов ќе си е посреќен, така? Чефој. Зашто од една плата сега има две? А каде дома, така имаш една плата, ти земаш една плата, така? Една. И сега? Две. И среќни ќе си бидат сите. Кажи, Диско. Господин началник, а ние шо не земаме плата, шо ќе правиме? А море, Диско, зато правиме. Не. Ев да речеме, колку плати бе имате вие по дома? И немаме. И имавме порано, дедо ми во комунално, во шахтиве, ко влег беше. Значи, ич немате. Нема. И за тоа имам решение. Нумеричка вредност за ништо што е? Трико? Нула, компир. Така? Е, овој компир му тргаме една тангента и автоматски имаш два. Компир ваден во вода. Е, значи едно цело и уште едно, ете, и вие, Диско, дома ќе си бидете среќни. Супер, господин. Сама тангента то каже, значи ништа и више не тангира. Така е, ништо нема што да тангира. Кажи. Јас сад не сака да посоча на една техничка проблематичност овде, ако може. Може, кажи. Благодарам. Сака да праша дали овде вака, кај што поминви тангенсов, нема опасност да се појави синус. Такозвани помфрит, господине началниче. Имат опасност овој косинус да те зеде синус. Бема ми се. Море, Диско, ти колку тезги имаше лани? А? Две. И една тезга. Две, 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 две. Една од братче дава, ми беше озбилно со чорапиве што го имам правено. Добро, те година, ама ме уж две да му дај. Ќе му дај. И динар не му земаме, ние такса. Ни, супер. Ама не поново со фиксални да бидам. Јок бе, џанам ќе те земе фиксални. Нема, ништо, И ништо. После мед и млеко ќе си ми ти течи, ти готово, речено, старено, ајде, чао. Ја нешто лошо, ама што е муабетот, преведи ми до тебе. Сакам да кажувам, господин началник, дека доколку мене ми се овозможуваат пласман на млековити и месовити производи. Да, да. Јас, господин началник, нема да побарувам 25 посто. Е, пушти срце! Браво, пушти, браво. Кој тропна? Нико? Диско, ти? Не тропав, ево го таа букава долу. Крени раце. Немо? Тихо. Заенче? Господине началниче! Кој е, мора? Да не Васко? Васко, мора, ќе чукнеш со шифра. Так, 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 так. Бегајте! Диско! Малце не сум тука, господин началник. Оа, Диско! Повелите, повелите. Кој е, море? Што знам ја? Амо пули се, бе. Кој е, бе? Кажи, бе! Плава циганко! Господин началник, женско е. Каква жена, бе? Со сите шефтови. Ами, чија е, бе? Вака се прават овие без дечко, изгледа ничија. Нека плавушка, началниче. Нека плавушка. Стрико! Уба е, бре. 90, 60, 90, бе. Ќе го правим жена, ај. А, бре, Диско! Повелете. Да не е наоружана? А, со влакна во нозе, бе. А, бре, што жена е таа? Рутава е, ко коза е во нозе, бе, господин началник. А, бре, која жена? А, бре, Васко е, бре. Васко е, бре. Василе, бре. Васко е. На, Силе, си спатравте, бегајте на место. На, на. Васко, бре, Васко, ни уплаши, мора, ево. Абе, си се облев овака, не е Василица. Од денеска не сакам да ме викате Васко. Од денеска јас сум Лиле. Е, Васко, ајде се прави многу Лиле, молим те. Веќе ви кажав дека јас од денеска не сум Васко, јас од денеска сум Лилјана. Седи, Лилјано! Седи, Лилјано, Лилја ти крвта ќе ти ја пија! Тако е. Абре, ова е јавна срамота! Така е. Што ќе правиме сега? Кажи. Господине началниче, сакам да забележам, оти сега сме оневозможени да ојме на Василица, ќе ојме на Лилица. Ќе зема ја по вилица. Кај си? Не може. Ја мислим да го испитаме друже, господине началник. Затоа што он може да е тоа што ние, односно да е некој кој што може да нам направи бељу у наше редове, такозвано да е инволвишен у наш штаб. Ето, виж, затоа викат не проблем. Прерушавање. Началниче, ја предлагам да земеме едно буре со вода И да му ја буниме топлата натре, да се освежи вака. По можност расолница да биде. И вака, ко што ќе го обесиме нишком напаку со една прачка по топлештите, удри мава, има да признае и то што е, и то што не е. А добро, и мало ќе да клокоче. И во тој случај и сите вие ќе клокотите на меѓународен суд за кршење на човековите права. Седи! Дали вие сите знаете дека секој човек има право да се чувствува онака како што сака? А јас во моментот се чувствувам како Лилјана, аналогно на тоа Лилјана е жена. Јас сум жена. Ако те зема јас со тупањци по врат да те сокрша, ништо нема да чувствуваш ич, ама. Аре, непендек. Како можеш да си жена, да си маш море ел? Како? Одговори, не! Што ти кажи? Преведи. Сакав да кажувам, господин началник, дека. Тоест, сакав да прашувам нешто, господин началник, дека доколку неговите чувства бидат признаени со меѓународниот договор, дали тој ќе има право на 25% како јас? Немо, тој ќе има право, ја ко ќе го вата, на 100%, ама поплешти. Така е. И на 125, ако. Господин началник, јас се осеќам како загрозена врста. Не, Египчанци ќе бараме да влезуваме во преамбулата на уставот. Бегај, седи! Што е сега? Друже, господине началниче, ова, си ова осеќања су плод друштвене девијација. Така е. Затоа ја мислим да преđемо на оне наше претходне методе, да ми Василја преваспитамо, односно му променимо мислење како и понашање. Ја да ви кажа право, ја да ви кажа право, ја ово да цело време. Како ти те појде утре кај татка му Траја, не? Како да го Татко ми од утре ќе биде Трајанка. Ја, а мајка ти Благица ќе ја викаме Благоја? Да, и јас од утре ќе бидам Лилјана, ќерката на Благо и Трајанка. Нешто да не е јасно? Не, не, не. Ти прекрсти ме луѓе, а? Не, не, нешто не ми е јасно. Да те прекрста тебе на две. Што? Ај ќе се прекрстиме. Стрико, бре, дали уште стрина ќе го викаме? Постои закон и правилник за тоа. Прекини, прекини. Ја да ви кажа право, доживеав невиден шок. Место да си ја тераме работава, е ова овде гнојов, сака да би жена. Затоа ја предлага дој мало да исплакниме модотиве у моје и на следниот состанок да го ставиме сето ова на гласање и ќе видиме што, како и зошто. Така. Така е. Дали сме согласни? Така. Состанокот заврши. Здраво! Здраво! Само да додавам, господин началник, и јас чувствувам кај што тука лежи Мајкл Џексон, сака да излезува понадвор, ама ето не може. Ти, бре, ти, еден, ти ако изваиш што ти е натре, ќе се осеќа на 500 километри и цвеќе не ќе порасти. Замениче, стрико, земете го Васко, однесете го в приемно, едно кафе сварете му. Да го освежиме малку. Некој јупа едно отворете му нешто. Ќе му отвориме, како. Ајде. Ајде, немо, што се гледа? Ева, може да се одиме? Може, ајде. Немам ми се. Еден по еден.